Чест и задоволство ми е што имаме можност денес во рамки на прославувањето на Светскиот ден на науката, која или наука за мир и развој, како што е официјално името донесено од ЮНЕСКО во 2001 година, имаме можност и ние да се приклучиме во рамките на таа прослава и да оддадеме признание на најдобрите научници за минатата 2022 година, бидејќи нивната напорна работа, посветена работа, резултираше со голем број на трудови објавени во меѓународни списанија и не става нас како мал универзитет сепак еден важен дел од вкупната научна продукција на многу поголеми земји од нас кои имаат многу поголеми ресурси и многу повеќе вложуваат во наука. Ова е еден нов чекор на универзитетот кој веќе искажа дека многу повеќе ќе посвети внимание на активностите поврзани и со научното истражување меѓу другото и навистина ми е задоволство што меѓу нас имаме научници кои што се респектабилни на светско ниво и кои што овозможуваат нашата земја да се вклучи во процесите на современото научно работење кој во основа се пак дел од нашето секојдневно живење ни овозможуваат да живееме со многу по-квалитетен, многу по-содржаен и многу по-комфорен и безбеден животен стил. Како што Универзитетот Гоце Делчев е движечка сила на Источна Македонија и посебно на овој регион околу Штип, така и науката без науката нема апсолутно никаков развој во било кое општество. Е сега, овој универзитет постои 15-16 години и сите ние знаеме дека најчесто во некоја негативна конотација се споменуваат не само нашиот универзитет, туку и сите нови универзитети во Македонија. Меѓутоа, кога ќе ја погледнете реалноста, 15 години за еден универзитет е време, може би не доволно дури и инфраструктурата на еден универзитет да се овозможи. Кога ќе видиме дека во овие 15 години Универзитетот Гоце Делчев Штип е профилиран на второ место во Македонија и во првите 10% најквалитетни универзитети на светско ниво, тогаш треба да се запрашаме кој е потенцијалното и која е причината главна за таквиот еден успех. Тоа е успех од било која гледна точка. Тоа е вложувањето во науката која што најверојатно се невидливи и не можете ниту вие, нити ние да ги видиме целосно. Еве, ќе ви кажам само неколку примери. На Универзитетот Гоце Делчев Штип има автори кои што публикувале во списанијата Science и Nature. Тоа знаете што значи во науката. Исто како во тенисот да ги имаш Федерер и Джокович да ти играат за тениски клуб Јук. На тоа ниво е. На Универзитетот Гоце Делчев Штип има научници кои што работат и работеле и соработуваат со нобеловци. На Универзитетот Гоце Делчев Штип има публикувано труд за материјал со кој што се испитува староста на универзумот, значи тоа е рудникот Алшар и минералот Лорандит, и во такви едни сурови услови во присуство на хазардни материјали најдени се бактерии и типизирани се за прв пат. Тоа значи дека имаме наука која што во исто време ни кажува како настанал универзумот и како настанал животот на планетава Земја. На Универзитетот Гоце Делчев Штип има група на научници кои што од 2010 до 2016 година публикуваа серија на научни трудови во кои што покажа како може да дојде до природна модификација на главниот механизам кој што ни обезбедува енергија во човечкото тело, а тоа е механизам за кој што во 1979 година Питер Мичел добил Нобелова награда.
Наградата не е само моја, наградата е на целиот тим колеги од факултетот за информатика, со кои што заеднички работевме во истражувањата и заеднички публикувавме резултати во научни списанија кои што се индексирани во референтни научни бази во Scopus и во Web of Science. Искрено ја поздравувам оваа иницијатива на универзитетот. Најпрвен затоа што оваа година за прв пат универзитетот формираше еден фонд за индивидуална подршка на научната работа на неговите вработени и дополнително што со реализацијата, со одбележувањето на Светскиот ден на науката на Универзитетот Гоце Делчев, со доделувањето на наградите и на признанијата, покажа дека ја почитува, препознава, валоризира и наградува работата на неговите вработени. Јас искрено се надевам дека оваа година од 60-тина пријавени ќе биде потик за следната година да бидат барем двојно повеќе пријавени колеги од сите факултети, дека бројот на наградите, бројот на признанијата ќе биде двојно поголем, заради тоа што со оваа индивидуална подршка за научни истражувања, со овие награди и овие признанија, универзитетот не само што ги мотивира колегите, сите вработени, наставниот кадар на факултетите на Универзитетот Гоце Делчев, туку дополнително со тоа што ги мотивира да работат повеќе, да истражуваат повеќе, да работат на научни истражувачки проекти и да ги публикуваат нивните резултати во референтни научни списанија, овозможува издигнување на универзитетот на уште повисоко ниво, прво на државно ниво, а потоа и на светско ниво.